Razgovaram s Liljana Picova-Ilijevska, osnovač na Impetus, Centar za internet razvoj i dobro upravljanje, no i član na Komisijata za žalbi pri Sovetot za etika po medijumite. Dobre dojdovte, drago mi je što imame možnost da razgovarame, a temata v sušnost ni se političkite kampanji i političkite poraki koji što gimavme za ovije lokalni izbori. Dobar den i blagodarim za pokazanje. Поминаа десетина дена од вториот круг на локалните избори, градоначалниците веќе седнаа на своите освоени фотели. Нивните ликови, но и оние на противниците се уште не поздравуваат и не се насмевнуваат од билбордите. А вие минатата година имавте едно обемно истражување, односно го анализиравте политичкото рекламирање на билборди. Дали пандемијата го зголеми рекламирањето на овој начин, односно надвор од медиумите, кои се вашите сознанија? Се зафативме со оваа тема, да, од минатите парламентарни избори, некако и ве продолжевме во оваа насока да наблюдуваме и да мониторираме што се случува во делот на платеното политичко рекламирање на надворешните медиуми. Тоа се билбордите. Тука се секако и рекламните паноа и плакатите, меѓутоа, ете, се зафативме со еден од поголемите, да речам, надворешни медиуми. Билбордите и пандемијата и како влијаеше истото, па веројатно има некакво влијање, ако тргнеме од фактот дека се зголеми бројот на понудувачи, односно на маркетинг агенции или правни лица кои што доставија понуди до Државната изборна комисија за обезбедување на маркетинг локации, односно за билборди во делот на платеното политичко рекламирање. Ке ги видиме и ке ги согледаме нештата малку појасно, веројатно, од кога ке ги видиме извештаите на политичките партии во однос на финансирањето и на трошењето, токму во овие ставки и на овие правни лица. Меѓутоа, очигледно дека постои интерес да се закупуваат ваквите локации, да се издаваат понатаму на политичките партии за нивно рекламирање. Интересни работи со гледавме во текот на еве и на претходните, меѓутоа и на овие локалните избори. За жал, нашите наоди се токму во насока на сите оние недефинирани состојби кои што постојат во изборниот законник, а се рефлектираат комплетно на состојбата со билбордите. Тоа се особено деловите и наодите на поставување на големи рекламни паноа, па дури не се ни билборди, ја немаме ни точна дефиниција во изборниот законник што точно е билборд, а што точно е рекламно пано и какви се тие формати. Тоа само маркетинг агенциите очигледно ги знаат кога треба да се формираат ценовниците. Меѓутоа, политичките партии, односно учесниците во изборната кампања, комплетно го искористи и го злоупотребија токму тој момент за сите недефинирани состојби во одредбите на изборниот законник и недефинираноста на каде, на кои локации точно може да бидат поставени такви огромни паноа. Па видовме на големи накатни гаражи, на стамбени згради, значи неутврденост во делот на законските одредби, законот за домување, дали собствениците на таа стамбена зграда дале согласност за таква реклама или пак тоа некоја се скриена донација. Значи, излегуваат на површина многу нејасноти, многу прашања за кои што еве очекуваме, вие сте меѓу првите кои што се заинтересиравте за оваа ситуација, да ги изнесеме на виделе на сите оние нејасноти, каде и во кои ситуации може да се најде скриени донации или донации, па дури и да е тоа нели донација, тоа е во ред, меѓутоа треба да биде покажана на еден транспарентен и отчетен начин. Всушност, кој ги закупува тие простори, кои се ги издава, зошто општините нема јавно и транспарентно објавено на нивните веб страници список на локации кои што се издадени за закуп, тоа се должни да го направат согласно изборниот законник, меѓутоа ние не видовме јавно објавени информации, а буквално билбордите како да никнува, како печурки, нели велиме, после дошт кога ги согледувавме на разноразни фреквентни сообраќајници и јавни површини, кои што пак од една страна, ние во еден дел се позанимававме малку и со тоа колку влијаат и на безбедноста на сообраќајот на патиштата. И колку влијае? Што извлековте како заклучок? Дали го загрозуваат движењето, безбедното движење?
А поставувањето особено на оние висечки банери од еден крај на друг крај на булевари, на сообраќајници, на кружни текови, дефинитивно го одвлекуваат вниманието. Меѓутоа, ниту една институција не се најде за надлежна да ги отстрани. Тоа е за мене најголемиот проблем, бидејќи за истото треба некој да даде согласност да се постава таму. А големи сообраќајници беа овде буквално во Скопје, во градот Скопје, преплавени со поставување на висечки билборди, односно висечки реклами, оние од платно би рекле што се направени и на некој начин го одвлекуваат вниманието во особено при сообраќајот на патиштата. Дали се занимававте и со пораките кои што ги испраќаат билбордите, односно рекламите кои што таму се наоѓаат и има ли некаква разлика во тоа како комуницираат политичките кандидати, политичките партии во однос со видео рекламите? Да. Лани, за жал, за парламентарните избори видовме не само изборна содржина е таа која што е наменета за кампањата, односно за промоција на кандидатите на одредена политичка партија или независните кандидати. Наидовме и на партиска содржина, тоа беше лани, партиската содржина е всушност дел од рекламата, односно комуникацијата на одредена политичка партија со јавноста. И тоа е во ред, нели? Имаат право на комуникација со јавноста, меѓутоа во дел на, особено кога е изборна кампања, изборен процес, таквата партиска содржина, не знам, одбележување на годишнина на партија и така натаму, не беа трнати, не беа симнати од билбордите. Па на некој начин го зголемуваа процентот на видливост и комуникација со јавноста, особено во делот на изборната кампања. Зошто е тоа проблем? Заради тоа што изборниот законник вели дека само одреден процент на вкупниот број на билборди може да биде закупен, може да биде даден под закуп за платено политичко рекламирање. Значи, во некоја смисла изборниот законник е законодавецот водел сметка дека не сите билборди треба, можат и е нели, потребно да бидат закупени од политичките партии, буквално да не бомбардираат во јавноста со изборна содржина, ами одреден процент на одредена позиција, опозиција и независни кандидати да бидат дадени под закуп. И сега кога ќе го соберете тој процент и на изборна содржина и на партиска содржина, вие навистина веќе доаѓате од една голема бројка на комуникација со јавност, која што дел од тоа навистина не беше ниту законски, нели, законски потребна, односно законски доделена во тој, во тој период. Црната кампања се продолжи оваа година. Не наидовме на таква партиска содржина, наидовме на црна кампања, односно на содржина која што по нели, нештата се класифицираше како една антикампања на една партија против друга. Таквиот наратив, за жал, продолжува еве не само во медиумите, онлайн порталите, во на социјалните медиуми, продолжува и на билбордите. И е, според мене, навистина незаконски да се поставува и да се пласира ваков тип на кампања, заради тоа што билбордите се изнаемуваат со цел платено политичко рекламирање. Таквите црни билборди со црна кампања и со нели, кревање на тензија во јавноста, во јавниот простор, според мене е незаконски, нелегално, како сакате, и тоа е нешто што не само што не дека ќе влијае нели конкретно на јавноста и на мислењето, туку напротив може само дополнително да искрира еден тип на поларизација на јавниот простор, на ширење на говорна омраза во јавниот простор, а ниту една институција не се најде за надлежна да ги отстрани таквите билборди. Тоа според мене е недозволиво и навистина не треба да го, би рекла, да го трпиме во јавниот простор заради тоа што е нешто што се плаќаат со наши пари. Значи, од буџетот се издвојуваат 0,15% од буџетот се издвојуваат за политичките партии, за тоа платено политичко финансирање, за користење на медиумите, за користење на надворешните медиуми на билбордите и навистина сметам дека ако
нели, е дозволено за презентација на изборни плакати и изборна кампања, во тој случај црната кампања по дефолт е незаконска, забранета и навистина не треба да се воопшто да се злоупотребува јавниот простор за таков наратив. Штета навистина што ниту една институција не се најде за надлежна, не само што беа толку на јавен увид сите овие билборди, туку не се најде за надлежна да ги одстрани. Так. Вие ги следевте и медиумите, содржините кои што тие ги објавуваат во текот на кампањата. Во една ваша анализа објавена на Македонскиот институт за медиуми, велите дека медиумите пружаа бледа и анемична дебата, политичка дебата, и дека нивната улога всушност не била вистинска во таа смисла да им се даде на граѓаните многу посодржајна програма. Што недостасуваше според вас во таа смисла? А многу работи недостасува, некако очекувавме веројатно многу од медиумите. Јас неколку пати сум рекла дека судството и медиумите веројатно се клучните два столба кои што ќе ја носат демократијата на товар, на својот грб, и треба тоа да го прават достоинствено. Значи, анемијата или она бледа слика која што ја видовме во првиот круг на изборите, според мене е тоа што буквално се презентираа медиумите како простор, како подиум за презентација на кандидатите, меѓутоа не успеа докрај да го извлечат она што е новинарското во сето тоа. Што подразбирам под тоа? Новинарите се оние кои што треба да ги поставуваат вистинските прашања. Наместо прашањата кои што ги поставувавме на социјалните мрежи, ги повикувавме кандидатите да одговорат како мислат тоа да го спроведат во рамки на еден мандат, бидејќи бевте сведоци на кампања која што ветуваше розеви проекти, односно проекти кои што се технички и физички невозможно да се спроведат во рамки на еден 4-годишен мандат. Значи, за тоа треба навистина големи системски промени, а некако не видовме поттик и прашање од новинарите да го нели постават тоа на сцена и да укажат на тоа дека некои од презентациите, односно некои од програмите кои што беа ставени на пиедестал, навистина се невозможни. Граѓаните, мислам дека се доволно веќе свесни и совесни, но и свесни за тоа што тоа е возможно и веројатно да се случи, нели, или да се направи. Наспроти тоа, некако немавме ни дебата, него тоа беше презентација на монолошки форми, на презентација на кандидати на политички партии или независни, така натаму, кои што пак не успеа некако да се носат со тоа громогласно, би рекла, поставување на прашање и влечење на сите оние потребни одговори. Зошто? Заради тоа што медиумите имаат таа обврска. Значи, не само да ми презентираат одредена информација, туку да ја најдат информацијата, да презентираат информации, вести пред граѓаните, односно да ја запознаат јавноста со програмата, што тоа значи, за да може граѓанинот ефективно и ефикасно да донесе одлука на одредени избори. Значи, улогата на медиумот е навистина многу поголема од обична презентација на програма или подточки на одредени кандидати за локални избори. Каде беа прашањата од локален контекст? Каде беа прашањата од она што навистина го загрижува секој во својата општина? Ние тие проблемите не ги видовме во општината. Ние видовме програмата и ги видовме решенијата, меѓутоа не видовме зошто тие решенија се понудени и дали во суштина постојат конкретни проблеми во самата општина. Кои се проблемите со кои што ќе се зафатат градоначалниците, односно кандидатите за градоначалници? И во таков некој амбиент, вие само слушате готови решенија и понудени одговори, но прашањата и проблемите и кои се навистина предизвиците со кои што се соочуваат во општината, некако не ги фативме во од. Ми недостасуваше и она
Она граѓанска анкета, добро го знаете вие тоа, еве по, да речем, локалните, регионалните телевизии, кои што навистина ги прашувате граѓаните што е тоа што е потребно за да се направи во самата општина, за да и пошироката јавност, нели, дознае, се информира и навистина добие некаков квалитетен одговор, значи малку поквалитетни информации во однос на обична презентација на факти, решенија и предлог проекти. Дали сметате дека гарантираните државни пари кои што се сливаат во медиумите може би придонесуваат за по-неборбена, да речеме, кампања, програма која што е спроведуваат самите медиуми за време, нивниот одговор на политичката кампања? Така некако, да. Знаете како, овие се загарантирани средства што се обезбедуваат од буџетот. Иако во ред е, нели, да има одреден процент за платено политичко финансирање, дури и за финансирање на медиумите. Меѓутоа, голем проблем гледам во тоа што борбата сега ќе се сведе помеѓу медиумите и политичките партии. Што значи тоа? Тоа значи дека ќе се врши исплата, согласно еве измените во изборниот закон, и ќе се врши исплата на оние медиуми кои што се избрани или одбрани од страна на политичките партии да влезат во нивен медиумска презентација или во медија планот. Тој медија план го прави самата политичка партија и одлучува кои медиуми ќе ги користи за да, нели, се рекламира и за да направи одредени, да речем, дебатни емисии, да присуствува, интервјуа, гости и така натаму. Тоа значи дека политичките партии ќе го диктираат развојот на медиумскиот свет, на медиумската сфера. Тука веќе е голема, значи голема загриженост заради тоа што не, напротив, значи не треба да дозволиме ние ниту државата, ниту политичките партии да влезат во еден медиумски простор и да регулираат и да контролираат како ќе се развиваат. Да, добро е да се одвојуваат средства за медиумите, за следење на изборите, за развојот на медиумската сфера, односно развојот на медиумската мисла и дебата во однос на политичките дебати, политичките прашања, односно прашањата за политиките во државата, јас веќе не сакам да го користам тој збор политички прашања, току развој на политики. Меѓутоа, проблем беше и во регистерот на ДИК. Ако се сеќавате, ДИК објави еден регистер на медиуми, односно веќе не сум ни сигурна тука што е медиум во сето она што влезе во тој регистр на ДИК, бидејќи имаше и агрегатор на вести, имаше и онлайн портали кои што се занимаваат со мода, убавина и здравје, кои што воопшто не обработиле тема од политичка перспектива, значи од политички аспект. Не значи дека тие ќе добијат пари, сите тие што се во регистерот на ДИК, но тоа е само една влезница за да се обезбедат пари од буџетот. И сега проблемот е друг, што ние не воспоставивме еден силен надзорен механизам како систем, како системски зборен, значи како држава, без разлика што еве невладините организации се трудиме колку толку да ги мониторираме и да ги следиме работите, да укажуваме. Меѓутоа, системскиот надзорен механизам би требало да се постави не во рамки на некоја институција, не во рамки на една организација, 2, 3, 5, меѓутоа во рамки на поставување на стандарди и критериуми за тоа кој може да биде на таа листа на ДИК за да добие средства, односно да биде исплатен од буџетот. И сега имаме регистр на медиуми кои што се регистрирале во Државната изборна комисија, кои што пак не се подведуваат, едни не се подведуваат под дефиниција медиуми, другите не се ни, воопшто не се ни медиуми, туку се вести, агрегатори на вести. Значи, гледаме една дискрепанца, јас сум убедена дека ќе видиме дискрепанца и во доставувањето на медија плановите и извештаите од политичките партии во однос на тоа кои медиуми како се користени за платено политичко рекламирање, односно кои медиуми барат да се ким се достави фактура за да се врши исплатата, а од друга страна еве не сум сигурна дали некако ние обезбедивме локалните медиуми, регионалните медиуми да добијат
еднаков пристап во тие медија планови и да добијат одреден процент на застапеност на платено политичко рекламирање. Значи, пак ќе речам, ќе ги видиме извештаите, ќе веројатно ќе правиме муавет и после неколку месеци на оваа тема, затоа што е горлива тема и е нешто што се залагаме за едно потранспарентно, поотчетно, меѓутоа и фер и еднаков пристап за сите оние кои што се дел од медиумската сфера. Чепкањето во медиумите е една навистина болна точка. Тука, да, Авмук ќе се заврши веројатно својата работа во делот на мониторинг и во делот на нели следењето како регулаторно тело. Меѓутоа, ова што се направи со регистарот на ДИК е навистина непостоење на никакви критериуми за влез, стандарди за да се влезе во таа листа на потенцијални добитници, би рекле, на делот буџетот, е многу несериозно и многу нетранспарентно направено. И непрофесионално, од една страна. Како беше улогата на дигиталните медиуми, на медиумите, на социјалните мрежи во оваа политичка кампања? Дали тие има влијание и како беше нивното влијание? Гледаме дека дигиталните медиуми или, ајде, социјалните медиуми навистина беа во пораст во делот на користење и употреба за платено политичко рекламирање. Овој пат не само Facebook како најкористена социјална мрежа, веројатно во делот на таргетирано рекламирање, односно таргетирање до одредена возрастна група, бидејќи помладите не се толку многу на Facebook и не го користат. Од една страна, од друга страна, видовме и доста таргетирано рекламирање преку Google, односно преку YouTube и така натаму, па дури и креирање на разни страници на Facebook, кои што се спонзорирани од организации, чија што веб страна, например, е регистрирана во САД. Значи, наидовме на многу различни интересни науди, кои што укажуваа на тоа дека доста средства се користени и од странство, и доста средства се вложува и од странство во однос на платеното политичко рекламирање и индиректно би рекла рекламирање, затоа што ова не се науди кои што се однесува на они официјални спонзорирани постови од страна на партиите или од коалициите или од оние кои што ужива поддршка од одредени политички партии. Така што ги имаме цифрите колку реално потрошија одредени кандидати. Ќе ви ги доставиме, еве, може би ќе бидат предмет на ваш интерес дополнително. Меѓутоа, таргетираното рекламирање од странство беше во пораст на овие локални избори. Дали имаше и дебата, дали понудија социјалните медиуми, дигиталните медиуми некаква политичка дебата или беа користени само за еднонасочно испраќање пораки? Како што спомнав, ова беше таргетирано рекламирање, комплетно таргетирано за одредена целна група, одредена возрастна група, би рекла. Ние дебатата ја баравме многу повеќе на веројатно на телевизиите, на радиодифузерите, каде што имаше некоја разлика помеѓу прв и втор круг. За жал таа разлика не беше некако премногу видлива за да кажеме дека имавме некоја голема и суштинска дебата за некакви си промени или промени на локално ниво во однос на политики за подобар и поквалитетен живот на граѓаните. Пак ја речам, медиумите беа доста не само анемични, би рекла, би малку и аутистични во делот на, особено во делот на непримање на прашањата од граѓаните, чии што пак прашање и интерес ги видовме многу повеќе од оние граѓански постови, би рекла, или граѓански активизам на социјалните медиуми. Не се слушнавме меѓусебно. Не се слушнавме, немаше корелација помеѓу медиумите и граѓаните. Медиумите многу повеќе обезбедија подиум за политичките партии,
не суштински и не квалитетно добро обработено во насока на конкретните проблеми, конкретните предизвици. Не знам, градење на некаква си градинка во одредени локални, во одредени општини, само по себе е огромен проект кој што не донесе оправдување зошто тоа се прави. Самото ветување за изградба на еве или школа или градинка и така натаму, пардон, треба да даде соодветно оправдување зошто е тоа така. Дали се зголемил, не знам, бројот на наталитетот во таа општина, па има потреба да долгорочно размислуваме во насока на нели потребата да се изгради таа градинка. Значи, кој е демографскиот состав на таа општина, што се потребите на самата општина, дали медиумите доволно и ги искористија своите можности да ги прашаат граѓаните, дали воопшто нам ни треба градинка или ни треба уште една болница. Значи, многу конкретни прашања, многу суштински прашања не беа одговорени наспроти тоа што нели беше оставено да се испрезентираат програми кои што се во една форма кои што не значат доволно оправданост зошто тие се понудуваат како такви. Така. И за крај би сакала да ве прашам, дали сметате дека овој начин на финансирање кога се издвојуваат средства од буџетот на државата за политичко рекламирање на политичките субјекти, учесници на изборите, е подобар од предходниот кога тие самите ги обезбедуваат средствата за финансирање или може би има слабости? Кои се слабостите според вас на двата система? Допрво ги утврдуваме слабостите, допрво мислам дека ние како организација правиме компарација, што било подобро. Во ред е да се има и платено политичко финансирање и обезбедено од страна на државата. Се додека тоа обезбедува фер, еднаков пристап за сите учесници во изборната кампања. Доколку тоа финансирање има критериум или стандарди кои што постојано нели поддржува одредени позиции и опозиции и големи партии, во таа смисла ние никогаш не можеме да бараме да се развие некаква помала опција, трета опција, четврта опција, граѓанска опција и така натаму. Самите проценти и критериумите кои што се ставени во и во изборниот законник, и во делот на билбордите, ако сакат. Значи, не функционираат во тоа да се застапува еднакво и независниот кандидат. Што мислам по тоа? Изборниот законник вели дека 40% од, нели, од вкупниот, од понудувани, од понудените локации треба да бидат дадени на двете партии кои што се најголема позиција во парламентот. 40% на двете најголеми партии кои што освоиле најмногу гласови во парламентот. Значи, другите 10% се во делот на оние помали партии во парламентот, незастапени групи, индивидуалци, независни граѓани и така натаму. Значи, како учесници во изборна кампања, док ако сте независен, вие немате право на прво повеќе од една минимална сума од страна на буџетот, а во делот на билбордите, например, тие 10% треба да се распределат на сите други независни кандидати, на сите други помали пратенички групи кои што освоиле многу малку гласови се застапени во парламентот и не знам колку тоа навистина функционира во една локална смисла, во локални избори. Заради тоа што критериумите се направени за парламентарните избори во однос на застапеноста на партиите во парламентот. Меѓутоа, ако вие имате независен кандидат кој што сака да се избори во една општина, во таа смисла, колку билборди тој максимум може да закупи во таа општина? Ако веќе 40% им се обезбедени на поголемите партии. Само заради тој нетранспарентен, неотчетен пристап кој што овозможува една поддршка на големите, на поголемите партии, а не го турка напред независниот кандидат, не го турка напред оној кој што се обидува да истапи дори како трета или четврта опција.
Во таа смисла и во тој случај, ние видовме, имавме и независен кандидат во град Скопје, кој што беше поддржан од страна на една од поголемите партии од опозицијата. И во таа смисла и закупот на билбордите, локациите на билбордите беа доделени, односно беа поделени заедно со независниот кандидат. Така имавме ние всушност поголем број на локации и билборди на независен кандидат во град Скопје, со тоа што една поголема партија застана позади неа. Па дури и тука, значи, гледате дека поддршката и во локацијата на билбордите веќе ни кажува доста. Дека не можете да бидете независен, па дури во, нели, во ваквото надворешно рекламирање, доколку сакате навистина да остварите една поголема видливост и комуникација со јавност. И во таа смисла, еве, се прашувам која е целта на тоа платено политичко рекламирање за сите, нели? И дали обезбедува доволно фер, транспарентен, отчетен начин за трошење на јавните пари. Тоа се важни прашања кои што дополнително најверојатно и ќе се елаборираат и ќе се одговараат. Јас ви благодарам за разговорот, за споделените искуства, анализите кои што ги работите и се надевам дека со резултатите од она што ќе го анализирате по овие, нели, по добивањето на извештаите од овие избори, ќе можеме повторно да разговараме и да споделиме информации со граѓаните. Благодарам за поканата. Еве, деновиве ќе објавиме веќе анализата од сите овие науди, ќе ви ја доставиме да ја презентирате на граѓаните во вашиот, преку вашиот медиум. Така, благодарам.